Цивил Медија. Што да кажам после такви говори? Останува да кажам дека она што мене мислам дека најмногу сметам дека во иднина ќе ни биде предизвикот, тоа е со фашизмот и нацизмот кој што има некој забрзан раст. Тоа е она кое што пред некој ден имавме прилика да слушнеме кога се зборуваше за правата на ромите, правата на ЛГБТ заедниците, правата на жените и одеднаш имаше таков обид да каже, односно мислење каде што, цитирам, а некогаш прават, барајќи ги правата на некого, ги иритирате фашистите, односно ги провоцирате, па некако намалете со тоа зборување премногу. Па ако намалиме ние да зборуваме, па зошто сме тука? Тие фашисти и нацисти треба да бидат свесни дека ние ќе бидеме, колку да им пречиме, уште погласни. Ако не не слушаат, имаме и мегафони да викаме да не слушаат. Но не би спомнал само за фашистите и нацистите. Тука сме и институциите да не слушнат. Ако, на пример, некој ЛГБТ, роми, жени и да не набројувам други, кои што институциите се глуви и неми за да ги слушнат, затоа сме ние тука да викаме за нив, да се дереме за нив. И не би биле тоа што сме ако не спомнам Цивил. Цивил е институција која што мрази да биде административна. Повеќе би рекол дека сме прашинарска овакво, односно пешадија. Ги расчистуваме мините на патот за да може некој да помине. Кој е Цивил? Би спомнал само една вистинска случка. Цивил сме тие кои што, кога ги затворија децата да не излезат да протестираат против екстерното, ние бевме тие кои што отидовме и рековме: „Отворете ги вратите“, а на тие што им пречеше тоа, ни викнаа полиција, па ние моравме да им објасниме на полициите како да го подготват записникот против нас. Пошто не знаеа како да го подготват записникот. А кој е Цивил исто така кога во една прилика во падот на режимот, кога, нели, имаше кантонизација, соросизација и кога влегуваа полицајци, инспектори да затвараат невладини организации, во една прилика имав чест, чест би кажал, да ме сопрат алфите, да ме распрашуваат кој сум, што сум, каков сум, па на крај да заклучат дека сум и соросоид кој што работи против државата, но тоа дојдоа до заклучок, откако, морам да го цитирам, начинот на објаснување на припадникот на полициските сили алфи, кога со цигарата ти дува во лице на непосредна близина и во моментот кога ми падна легитимацијата дека сум од Цивил, во истиот момент цигарата ја спушти и се повлече 1 метро. Ете, тоа е Цивил. Така да нема да должам понатаму, ќе завршам тука. Ви благодарам многу. Цивил Медија.